Од 10 часот утринава воведена е забрана за движење на сите видови моторни возила на патниот правец Берово-Беровско езеро, поради обилните врнежи од снег, соопшти АМСМ. Додека нешто малку пред 9 часот е укината забраната за движење на тешки товарни возила на магистралниот пат А3, Делчево, граничен премин Делчево. На патниот правец Тетово-Попова Шапка, задолжителна е употребата на зимска опрема, синџери, поради снежни врнежи и силен ветер кој прави намети, информираат од јавното предпријатие Македонија пат.